вреди 100.000 евра. Додека болните од корона ги пикаат во модуларни болници кои горат за 2 минути. Вреди колку неплатената мака на тутунарите, вреди колку неисплатените плати во Колска и Еврокомпозит, вреди многу и народот го чини многу. А ја кријат тивката инфлација преку која се ограбува народот. Минатата година килограм зејтин беше 67 денари, оваа година е 97. Минатата година литар млеко беше 45 денари, оваа година 55. Минатата година килограм брашно беше 34 денари, сега е 40. Забадијала лажно се фалат дека платите се покачувале кога цените одат нагоре. Народот има помалку, ама важно велат дека биле најдобри. Еве ќе кажам во што се најдобри. Најдобри се во корупција и криминал. 111-то место сме во светот, а најкорумпирани сме во Европа со најкриминални политичари на власт. Најдобри се во несправувањето со короната. Прва сме држава по смртност во Европа. Најдобри се во неспособност. Сѐ уште чекаме пред портите на Европската Унија. Најдобри се во лажење и неостварени ветувања. Најдобри се по афери и скандали. Никој во оваа земја не одговара за криминал. Оставките и оние ретко кои ги има се даваат како амнестија за стореното дело. Ден Дончев, Лидија Димова, Боро Малборо, Рашковски, Павле Богоевски, списокот нема линија. Создади нова иднина. Промени, проекти, победи. Заокружи 7.